Новиот министер за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски најави дека од денес ќе биде отворен интензивен диалог со земјоделците. Вели дека со постојани конзистентни и искрени разговори ќе се дојде до квалитетни решенија. Пред неговата прва средба со производителите во министерството, Николовски најави дека приоритет на новите владини политики ќе биде воведувањето зелена нафта и исплата на субвенциите. Ке се анализира речи и работењето на платежната агенција за да се утврди одговорност, односно да се прецизира кои се причините за блокираната распределба и за се уште непочнатото аплицирање за годишната поддршка. Ние сме петти работен ден во самото министерство. Сакам да информирам јавноста дека нема да даваме никакви конкретни одговори се додека не направиме длабинска анализа на состојбите во рамки на министерството, во рамки на над 20 сектори, на голем број на органи во состав на министерството. Ова е едно од најкомплексните министерства кои што фаќаат огромен број на чинители во рамки на и на министерството и на државата. Денес поканивме голем број на представници се со цел да поразговараме околу сето она што се проблеми, околу сето она што ги тангира сите земјоделци. Сметаме дека само со еден ваков интензивен, постојан, конзистентен диалог, искрен и одговорен за секој едно прашање, ќе наоѓаме решение на проблемите. Според Николовски треба да се доисплатат вкупно 3,5 милиарди динари, од кои околу 1,5 милиарди за тутунот, а проектираното зголемување на 160 милиони евро останува како една од главните определби. Неделава дополни исплата да продолжи и се префрлени 439 милиони евра. Земјоделците пак очекуваат екстремно лоша година, една од најкатастрофалните како што рекоа. Поради тоа бараат, ако се процени дека нема што да жнијат, да бидат ослободени од водарина и од плаќање закуп за државното земјиште. А Министерството за земјоделство да биде медиатори кај банките и да им издействува одлагање на исплатата на кредитите за механизација. И според нив, наредниот период клучна треба да биде до исплатата на субвенциите, но мора да се поведе сметка и за како што нагласија, предстојниот откуп на пченицата, утврдувањето на незиниот квалитет и дефинирањето на цената. Министерот смета дека ќе треба време за да се согледаат реалните состојби во земјоделството. До тогаш рече дека нема да дава конкретни одговори, но наскоро очекува и дооформување на тимот, избор на заменик министер, државен секретар, а меѓу првите активности ќе биде јакнењето на кадровскиот потенцијал во платежната агенција.